Со постепено зголемување на температурата започнува и сезоната на убоди од инсекти, особено ако се престојува во природата. Убот од инсектите не е опасен по здравјето на граѓаните, велат лекарите, но пациентите кај кои што се јавува алергиска реакција треба да побараат лекарска помош. Постојат и случаи кога пациентот заради голема алергиска реакција останува на болничко лекување. Каснување од стршљани се случува почесто, значи од пчели, од оси, од стршљани. Такви случаи имаме секое лето и пролет сега, значи, е актуелно. И тука доаѓа до алергиска реакција. Самите пациенти си знаат дека се алергични од каснување од пчела, од оса. Они сами кажуваат дека се алергични. Ако видиме дека се алергични, значи, по клиничка слика, низок притисок, анафилакса, значи може да се развие, гушење, повраќање, гадење. Значи, тие си одредуваме ние посебно терапија. Значи, тука се боцкаат антихистаминици како Синопен, се боцка кортико, Урбазон се боцка, ако стварно настане голема алергиска реакција, се дава и адреналин. Исто, ако не се смирува пациентот, тие се носат на интерно одделение. Значи, се продолжува со болничка терапија. Има често, значи, има многу алергични луѓе. Се јавуваат и оние што не се алергични од паника и од страв, значи, ме касна пчела или ме касна оса, на местото на убот има црвенило, чешање. Значи, не се алергични, излегува брза помош и за такви, и тие им се дава терапија нешто, ама не е страшно.